зборувајќи за стабилна, напредна и економски просперитетна Македонија, но и Македонија во која што ќе има функционална правна држава и функционален систем на владеење на правото, уште еднаш да отворам една тема која што е многу актуелна во Прилеп, а таа е поврзана со безбедноста на Прилеп и на прилепчани. За жал, градот се претвори во град од див запад, град во кој што царува мафијата, која што е во спрега со оние кои што треба да го спроведуваат законот, мафијата која што не само што не е сузбиена од полицијата, туку е во соработка со истата. Поминуваат недели, од некои случаи дури и месеци, без да се откријат сторителите на запалените возила тука во Прилеп. Пред се тука мислам на пратеникот Петар Ристевски, кој што е денес до мене, и исто така на директорот на јавното претпријатие, исто така на вработена во општината и бројни други случаи за кои што чаршијата во Прилеп гласно зборува, ама ете, надлежните органи никако да ги откријат. Ги повикувам да ги откријат, затоа што добро знаеме сите кои се. После промената на власта секако дека ќе бидат и откриени и казнети, но заради безбедноста на градот добро е да бидат веднаш процесуирани, затоа што ниеден криминал нема да биде заштитен.